Има и планови, и владини, и одлуки, и 10 милиони евра на сметка, но депониите во источниот регион и понатаму стојат неисчистени. Се работи за над 30 локации каде се уште без никакво образложение се акумулирани стотици тони лесен, но и тежок отпад со крајно штетно влијание врз природата и ризик по здравјето на сите. Минатата година се дадоа неколку рокови за почеток на чистењето на нестандардните општински депонии во источниот и североисточниот плански регион, но ниту еден не беше испочитуван. Сега од Министерството за животна средина и просторно планирање ветуваат дека на пролет конечно треба да стартуваат активностите на терен. Во моментов нема активности на локациите натрупани со ѓубре, но периодов се работи за комплетирање на неопходната документација. Некои од локациите воопшто не се вметнати во урбанистичките планови, што па го невозможува добивањето на градежните дозволи, кои е необходно да се издадат пред да започне постапката за рекултивација на создадените депонии. Објаснуваат од Министерството за екологија, во изминатиот период за 10 милиони евра беа ангажирани германска и турска компанија кои што ќе работат одделно на активностите за рекултивација на мапираните локации во двата региона, а избран е и надзорот над градежните работи. Целокупната постапка подразбира стопирање на тамошното фрлање отпад од страна на општините на постојните депонии, чистење на постојниот кумулиран комунален отпад на овие локации, оградување на целокупниот простор, но и обврска за јавните комунални предпријатија да водат грижа за локациите по постапката за рекултивација. Престојните активности што треба да започнат пролетва се прва фаза од целокупната постапка за затворањето на депониите и ѓубриштата во источниот и североисточниот плански регион. Со втората фаза што ќе следи, потоа треба да се затворат сите преостанати локации кои во моментов се со натрупан отпад, представуваат опасност за почвите, водите и воздухот во овие региони. Инаку, во источниот регион се регистрирани вкупно 12 нестандардни општински депонии и 72 диви ѓубришта. Чистењето, затворањето и рекултивацијата на општинските депонии и ѓубриштата во источниот и североисточниот плански регион предвидува серија од активности за чија реализација е необходен период од една година од официјалниот почеток на проектот на терен.